благодарејќи на вас и на Стендап Македонија, вечерва се чувствувам како лав. Иако според Конституцијата би требало да се чувствувам како слон, ама ете, јас се чувствувам како лав. Мојот покоен дедо Петре ми викаше: „Никогаш да не примиш жив награда за животно дело.“ Зошто бе, вампир? Примиш ли награда за животно дело или сакат од МРТВ да ти сликаат портрет за твојот живот, си наебал. И да ви кажам право, не се чувствувам добро цел ден. Ви благодарам многу на сите. И чекајте, чекајте, чекајте! Не знам дали слушнавте како се вика позата 69 во геј секс.